Уапсениот градоначалник на јужната албанска општина Химара, Фреди Белери, кој беше предложен за европратеник од владеачката партија Нова демократија во Грција, доби место во Европскиот парламент, јавува Euronews Албанија. Според податоците на албанскиот медиум, Белери е на третото место по гласови со партијата на грчкиот премиер Кириакос Мицотакис. Според Euronews Албанија, тој треба да биде меѓу седумте европратеници кои ќе ја представуваат Нова демократија во Европскиот парламент. Фреди Белери, кој е етнички грк, беше уапсен два дена пред локалните избори во Албанија на 14 мај минатата година под обвинение за купување гласови. Во март годинава беше осуден на две години затвор.